Значи, кои се главни потреби на граѓаните во Драчево, во село Драчево? Урбано уредување, Да. Да се зголемат пешачките патеки, да се регулира сообраќајот овдека, бидејќи многу брзо се вози од Студеничани, повеќе од 150 на сат. Трикрош и Ридот да се хортикултурно уреди, односно да се исчисти коровот, да се стават урбани клупи, да се осветли, тоа беше во програмата на Ѓорѓе Арсов, поранешниот градоначалник. Понатаму во училиштето Климент Охридски целото да се сруши, да се изгради ново училиште, затоа што внатре има глувци, децата цело зимо гледаат глодари како шетаат по низ училниците, амбулантата овдека да се среди, да има специјалисти, мостот да се уреди, хортикултурно да се уреди, бидејќи да се направи проект за заедништво, заедничка соработка со средното училиште, таму има одсек за хортикултура, а ни една жардинјера, ни едно цвеќе нема низ село. Така. За да бидеме урбана европска населба. А во општината нешто што треба да се промени? Ѓубрето два пати се собира неделно за селово, затоа што имаме дворови и многу малку ни е собирањето. Вода скоро секој ден немаме по половина час, час. Тоа имаме проблем со водовод. Во општината, па поголема соработка да се направи културниот дом, гледам дека се прави, нема ништо. Што најмногу на Скопје му треба? На Скопје му треба велосипедски патеки, регулирање на сообраќајот, сите оние, тоа е моја мисла, оние што живеат 10 километри околу градот, значи Сопишта, Драчево, така, да бидат задолжени со јавен превоз во зимските месеци во Скопје, значи користење автобуси на 15-20 минути, за да нема аерозагадување.